Нови правила на градскиот пазар во Штип. Дивите продавачи повеќе нема да продаваат на просторот наменет за паркинг. Од денес Стипион постави рампи кои ќе овозможат строга контрола на тоа кој влегува и кој излегува од паркингот. Граѓаните ќе можат со своите возила да дојдат, да го паркираат своето возило и да ги купат своите намирници. Препорачуваме тоа да се задржуваат 1 час, евентуално уште 1 час, а во спротивно ќе бидат блокирани со блокатор. Досега, узурпирањето на паркинг просторот во пазарните денови беше причина за сообраќаен хаос околу пазарот, но и за други проблеми на кои сѐ погласно реагираа и купувачите и продавачите. Во пазарните денови на овој паркинг простор се паркираат продавачи кои не плаќаат такса за употреба на тезгите за пазарот и создаваат нелојална конкуренција. Овде се паркираат и камиони. Исто така се случува граѓаните кои ги паркираат своите возила да ги остават во текот на целиот ден, но во гужвата во пазарните денови секако ова не е коректно. Од утре, камионите ќе можат да се паркираат на најгорното плато на пазарот, а паркинг просторот ќе го користат граѓаните. 1 час паркирање ќе се наплаќа по 20 денари.